Зеленикови и Велешко за сега се безбедни од поплави, но опасноста не е помината. Изливањето на Вардар е стопирано и нема опасност за куќите. Иако во Зеленикова се уште има излијана вода на земјоделско земјиште околу 15 до 20 метри надвор од коритото на реката. Во текот на вчерашниот ден, поради обилни дождови, дојде до изливање на реката Вардар во општина Зеленикова, при што се поплавени околните ниви и обработливи земјишта. Синоќа се закануваше изливање кон куќите, пошто веднаш е побарана помош од Центарот за управување со кризи. Тоа е наша практика од како сме во локалната самоуправа, од причина што веќе имаме едно непријатно искуство со такви поплави, каде што веќе неколку куќи беа со големи оштетувања. И од аспект да се заштитиме тоа повторно да не се случи, сакаме на време да известиме за да се превземат конкретни мерки. Сега преливањето е сопрено, мислам се исконтролирано, се повлекува и нема, се надевам, опасност доколку нема и обилни врнежи. ЦУК синоќа побара од подружниците на ЕЛЕМ и ЕСМ одбраните да се испушта што помалку вода, а производството на електрична енергија да биде контролирано. Исклучена беше хидроелектраната Света Петка, а во ХЕЦ Козијак е оставен да работи само еден агрегат со цел да се намали нивото на реката Вардар. Оваа состојба ќе продолжи денеска поради опасност од нови врнежи. Опасноста од поплави во Македонија се уште не е надмината. Состојбата мора да се следи од општините и правовремено да се реагира, затоа што Управата за хидрометеоролошки работи најавува врнежи од снег на повисоките места и дожд на пониските. Се препорачува внимателно движење покрај коритата на реките и суводолиците. Од ЦУК апелираа доколку граѓаните забележат опасност од изливање да пријават кај НИФ или на бројот за итни случај 112.